Механизмот на зависност кај никотинот е иста како и механизмот на зависност кај хероинот. И двете хемиски субстанции делуваат на допаминскиот систем во мозокот, значи делуваат на ослободување на допамин, кој што всушност прави човекот да се чувствува опуштено, среќно, благосостојба, намалување на стрес, зголемување на концентрација, и токму тоа е механизмот со кој што двете субстанции многу лесно ги навлекуваат младите луѓе на нивно постојано консумирање, бидејќи во текот на времето се заситуваат допаминските рецептори. За да се постигне истиот ефект е потребно сѐ поголема количина на никотин, пандан хероин, и на тој начин, значи, стануваат сѐ повеќе и повеќе зависни од цигарите, односно од никотинот кој што го има во цигарите.